Je zumira? Da. Vrate, se gleda kako. Frlja, ajde. Oj, jebe go, pod nikovo to drvo go frlja saki! Kedajte go šumski od čovek! Divni čovjek! Ušredno, opa! Ajde, neka nije srećen praznikov! Bravo, gazda! Inače, ova je livada je njegova. Секоја година ние од тука земаме дрва. Се може следеќе пуштамо. Ги има забрајано скијете, иначе тој може и со скија да се пушти овде. Не, не, не му ја се трудиш толку многу. Кај е другото? А, ете го. Еве го, Мики. Оп. Еве го, малу, дигни газето, ајде, оп, оп, оп. Ете, ле, се бори, газете! Браво! Еве ги гранките, ги собрав му, еве секирите една ма ставрега искарши. Ое, Бадниково, ене го се спушта зимскиот чалавјек. Видите го каков е. Овие само за цепење дрва го биде. Ва та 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 ка не падна. Скокни една шо снег купиш. Доста ти беш. Еве го, дрво сечачот, како поминавте. Да, со секи што имате да кажете? Лудница! Напорно, а? Еве, на снег има и на главата, и на тоа човекот многу се изнамучи. Тоа секира да ја фрли, више вика не работам со вакви работи. Готова. И доста ти е. Гледате каква модерна фризура има човек. Е, ова е фризура. Ова е на 28-миот век. Не, само... да се сликам, ајде. Пред новата ера, ајде. Еве му ги со дрвата. Тујека. Чекај.